Низ 15 тунели, 29 мостови, високи над 61 метари со брзина до 120 км на час. Од 2028 година македонските граѓани ќе се возат со воз од Скопје до границата со Бугарија. Еден од најголемите и најкомплексни инфраструктурни проекти во Македонија, изградбата на втората делница од железничкиот коридор 8 на потегот Белјаковце Крива Паланка, се реализира со засилена динамика. Министерот за транспорт Николовски и директорот на железничка инфраструктура Ивановски, кои денеска извршија увид во градежните активности, посочија дека станува збор за еден од најзначајните инфраструктурни зафати што моментално се градат во државата. Пругата е дел од стратешкиот НАТО коридор 8 и ќе ја поврзе Македонија со Бугарија и со Црното море. Во рамки на проектот ќе бидат изградени и 3 нови железнички станици, 6 надвозници и 3 подвозници. Очекувам до октомври 2028 година, или еве да бидам попрецизен, до последниот квартал на 2028 година, тука веќе да оперираат возови. Ова е дел од коридорот 8, источно крило, поврзувањето на Скопје со Софија, а оттаму и со Црното море. По изградбата на втората делница, секако ќе ја градиме и трета делница. За истата во соработка со Европската инвестициска банка, Европската банка за обнова и развој и Европската Унија, од каде што имаме гранти, сакам да се заблагодарам, веќе е објавен тендер за избор на надзорен орган, а очекувам во следните неколку недели во соработка со Европската инвестициска банка, ЕБРД и Европската Унија да го објавиме и тендерот за изведба, како би можеле да продолжиме таму каде што оваа делница завршува и конечно Македонија да ја поврзиме железнички со Бугарија, односно Скопје да ја поврзиме со Софија, а оттаму и со Црното море. Во рамките на проектот ќе бидат вградени десетици илјади тони арматура и вкупно 125.000 кубни метри бетон. Ивановски истакна дека станува збор за делница на која повеќе од 3 децении немало позначени активности и чија изградба е дополнително усложнета поради конфигурацијата на теренот. Се работи за вториот дел од пругата према Бугарија, од Белјаковце до Крива Паланка во должина од 34 километри. Онаа пруга што популарноста е од 90-те години започната, која што 30 на години немаше никакви активности. Сега работиме со доста зголемен интензитет. По изградбата на оваа делница ќе следи и третата, за која веќе се преземаат активности во соработка со Европската инвестициска банка, ЕБОР и Европската Унија. Изградбата на пругата до Бугарија ќе ја чини Македонија 810 милиони евра, додека Бугарија за својот дел од проектот ќе инвестира околу 1 милијарда и 500 милиони евра. Ако динамиката на изградба се одвива според утврдениот план и двете земји, Македонија и Бугарија, си ги исполнат обврските, тога железничкото поврзување меѓу Скопје и Софија се очекува да се случи некаде околу 2031 година. Николовски најави и средба со актуелниот бугарски министер за транспорт за да се увери како се одвиваат градежните активности на бугарска страна. Според него, кај источниот сосед, најголем дел од трасата ќе мора целосно да биде реконструирана.